Почитувани граѓани, кавгите за тендери и рацете во медот, меѓу Мицковски и Јарсовска, на површина извадија страшни и скандалозни закани и навреди. Од првиот момент кога ќе станам премиер, ќе те влечеме по улици и ќе го бришеме подот со тебе. Вака според Јарсовска се заканувал шпицниот градоначалник Христијан Мицковски. Јарсовска да и достави на јавноста релевантен лекарски доказ, од кој ќе се увиди дека таа е на вистина психички здрава личност. Врати ВМРО-ДПМН на обвинувањата на Даниела Јарсовска. Наместо за граѓаните, наместо за проекти, граѓаните слушаат закани, навреди, едно ниско разочарувачко ниво. Ова, почитувани, е само уште една потврда дека ВМРО-ДПМН не е поместено ниту еден милиметар од насилничката матрица која 11 години ги тероризираше граѓаните и државата. Ако Мицковски, сега како шеф на опозицијската партија, се заканува на актуелен градоначалник, може да замислиме како тој ќе постапува ако по некоја случајност добие шанса да предводи централна власт. Ете што ги чека граѓаните со Христијан Мицковски. Закани, насилство, навреди, влечење по улици и само тоа. Ништо добро. И додека Јарсовска и Мицковски меѓусебно се обвинуваат, се закануваат и се клеветат, СДСМ е таа која ги решава проблемите на Скопјани. Парното во Скопје веќе го презема владата предводена од премиерот Димитар Ковачевски. Благодарение на одговорниот пристап на премиерот Димитар Ковачевски, блокадите на скопските улици се отстранети и не се веќе на грбот на Скопјани. Дадена е шанса преку диалог да се дојде до решение. Граѓаните само во премиерот Ковачевски гледаат сериозен партнер и човек кој се грижи за нив. Граѓаните, Скопје и Скопјани, не заслужуваат да бидат заложници на кавгите на Мицковски и Јарсовска. Ви благодарам.